Најавивте владин центар за одговор на сајбер инциденти. Ова значи зајакнување на националната сајбер безбедност, којто како е важен сегмент во функционирањето на една правна демократска држава. Кога и како може да народот почувствува бенефит од ова? Па ова е, јас се изразив во жаргон со локалните избори, ако услугите се парковите, градинките, кои ги нудиме за граѓаните, ова е водовод и канализацијата или оградата која што не штити сите од надвор. И можеби нема да ја гледате многу често и дај Боже помалку да се гледа да се гледаат инциденти. Целта на овој центар за одговор на сајбер инциденти е да врши мониторинг на она што се случува во владините институции, во сообраќајот на интернет, проблемите кои што може да се појават и навреме да алармира за да може да се надминуваат. Тоа е следствено на она што го правевме до сега, донесовме национална стратегија, го донесовме законот, сега ова е вистинска имплементација на тие правила во пракса. Тоа е ќе биде супер модерен центар за кој што веќе набавуваме опрема, тренираме кадри вработени во нашето министерство кои што ќе го мониторираат сообраќајот и она што се случува, ќе вршат тестирања адхок, системски, планирани и непланирани и ќе знаат што ни се случува во сајбер просторот за да можат да реагираат. На овој начин ќе подкренеме довербата во институциите, во сајбер безбедноста на институциите, нема да оставиме секоја институција сама да алармира ако има некаков проблем, туку ние проактивно ќе истражуваме што се случува и ова ќе биде почетокот на поголемиот развој во оваа насока. Очекувам поголемиот развој да се случува 2026-2027, затоа што тогаш ќе влеземе во инфраструктурна изградба на владина оптичка мрежа, што значи поврзување на сите институции на затворена мрежа и вториот дел на изградба на примарниот дата центар, односно центар во кој што ќе ги складираме опремата и серверите за да се штитиме на едно место.